Ако деновиве сте нервозни, летаргични, ве боли глава и се чувствувате нерасположени, тоа значи дека набрзо доаѓа до ненадејна промена на времето, односно дека од зимски ќе преминеме на привремен пролетен режим. Човечкото тело и до два дена однапред може да насети дека доаѓа драстична промена на времето, па овие тегоби го најавуваат она што метеоролозите веќе го предвидува. Доаѓа топло тембран со температури од близу 20 степени. Кога има нагло зголемување на температурата на воздухот, човечкото тело реагира на промената, а најранливи се хроничните пациенти кои боледуваат од срцеви заболувања, висок крвен притисок, инфаркти, мозочни удари, астма и оние кои имаат бронхијална и други заболувања. Честопати во вакви временски услови ризикуваат и невролошките пациенти, па се бележи зголемен број на епилептични напади, велат тие. Покрај хроничните пациенти и здравите луѓе кои се чувствителни на временските промени, метеоропатија, постојат значителни метеоропатски реакции во форма на главоболки, замор или слабост, болка во мускулите, раздразливост, променливо расположение.